почитувани медиуми, почитуван раководител на Центарот за развој на Скопски плански регион, почитувани жители на општина Центар, посебно од овој дел на Водно кои што живеат, ви благодарам пред се за присуството. Повод на денешниот настан е отпочнување на проектот за реконструкција на коловозот на улицата Рилски конгрес, кој е финансиран со средства на Центарот за развој на Скопскиот плански регион. Станува збор за реконструкција на делот од улицата Рилски конгрес, кој се наоѓа на територијата на општина Центар, поточно потегот од крстосниците со улицата Ѓорги Скрижевски од една страна, до крстосницата со улицата Црниче од друга страна, а ќе се реконструираат повеќе од 390 метри. Имено, на Рилски конгрес утврдивме значително оштетување на завршниот асфалтен слој, а на одредени делови оштетувањето е толку големо што во изминатиот период возачите и пешаците се соочуваа со проблеми при нормално одвивање на сообраќајот, а ваквите оштетувања ја загрозуваа и нивната безбедност. Токму поради тоа, денеска започнуваме со реконструкција на улицата, што во основа подразбира комплетна замена на постоечкиот завршен асфалтен слој. Реконструкцијата е планирана да заврши за една недела, пошто очекувам истата да го даде соодветното ниво за безбедно одвивање на сообраќајот. Во оваа прилика би сакал да го изразам моето задоволство и благодарност до Центарот за развој на Скопскиот плански регион, преку кој општина Центар ги обезбеди средствата за реконструкција на оваа витална улица и сообраќајница на територија на општина Центар. Се надевам дека соработката со Скопскиот плански регион ќе продолжи и дека во иднина ќе ја имаме нивната поддршка за реализација на вакви и слични проекти. Сето тоа во функција на подигање на стандардот и квалитетот на животот на жителите на општина Центар и секако граѓаните на градот Скопје. Сосема за крај би сакал да потсетам дека кон крајот на јуни најавувавме инфраструктурна офанзива во општина Центар, што се однесуваше и на други капитални инфраструктурни проекти за реконструкција и рехабилитација на десетина улици и тротоари на територија на општината. Во текот на летово, интензивно работиме на улици и тротоари во населбите Водно, Буњаковец, Дебар Мало, Маџер Мало и Капиштец, кај кои, во зависност од потребите, се спроведува обнова на атмосферската, фекална и водоводната улична мрежа, како и замената за постоечката асфалтна површина. Ние во општина Центар сме задоволни од динамиката со која се одвиваат работите и очекуваме сите предвидени проекти да завршат до крајот на летото. Ви благодарам.